Стварно не верував дека уште постојат вакви луѓе. Behind the Brand, епизода 5. Во позадина гледате неколку испораки со самостојно подигнување, док зборам за ова што се случи. Ме контактираше сопственик на македонски бренд за опрема за хајкинг и сакаше да ги нарача маиците од новиот дроп. Откако му објаснив дека сѐ уште не се во продажба и кога отприлика ќе бидат, ми кажа: „Аха, нема врска, ќе си нарачам и тогаш, ама сакам и сега нешто да купам, дај ми било што.“ Тука ми стана чудно кој купува било што, ама му понудив сѐ што имаше на залиха, си одбра продукт и, long story short, сакаше тоа што ќе го купи да го дадам на giveaway или да го подарам на некој. И стварно, еве сега само што се сретнавме, го плати, така да следниот што ќе го нарача тој продукт, да знаете, ќе си го добие бесплатно. Ми кажа дека и он има свој бренд, го работи 5-6 години, дупло повеќе од мене, и знае колку е тешко, па ги видел видеата и сакал само да супортне. Просто неверојатно, човекот е ендемски вид во денешно време, така да имам една молба, неговиот бренд на Инстаграм е inu.worldwide, ќе го тагнам во кепшн, разгледајте ако ве интересира планинарење, нарачајте нешто или барем пуштете му фолоу ако сакате да поддржите добар човек. Инаку и мене ме фатија зимскиве настинки и вируси, затоа немаше видео подолго време, ама се оправив, така да продолжуваме со редовно постирање. Толку за денес, поздрав!